За жал не е потребен микроскоп за да се воочат проблемите со кои денес се соочува Скопје, градот во кој израснав и во кој сум љубен. Не можам да го прифатам фактот дека мојот град, нашиот град, станува се подалечен, непознат и туѓ. Не сум само уште еден доктор кој решил да се проба во политика. Но едноставно нема да останам и само да гледам како едните исти луѓе 30 години губиваат духот на Скопје за промена. Затоа и одлучив да се приклучам и да дадам придонес за работите конечно да започнат да се менуваат кон подобро. Слободната мисла пак да биде таа која ќе ги носи одлуките. Само така Скопје повторно ќе дише, само така зеленилото и свесноста ќе го победат бетонот. Да го отвориме Советот на градот за граѓаните и да избереме советници кои проблемите ќе ги посочуваат со прст, наместо само да дигаат два прста за поддршка. Крајно време е за советници да избереме личности на кои стручност и честност им е белег и кои ќе го чуваат градот од разни натрапници, профитери, послушници, марионети и аминжи. Да го сочуваме Скопје и да го вратиме на своите граѓани. Гласај за Никола Бановски, носител на советничка листа на град Скопје. Заокружи број 2. Одлучно за промени.